Драма во кочанското село Бели. Тројца претепале и ограбиле лице со посебни потреби. Месноста викана Ората, минатата ноќ била страшна за 36-годишниот СТ. 2,5 часа по полноќ, тројца жители на село Оризари го чекале СТ во близина на неговиот дом. На сила го качиле во автомобил и го однеле неколку километри подалеку од селото. Таму, најпрвин физички го нападнале, удирајќи го безмилосно со раце и нозе по телото и главата, а потоа од џебот му одзеле 6500 денари. За среќа, нападнатиот успел да се ослободи и побегнал од нив. Во крв и паника, отишол право дома, каде била неговата постара сестра. Таа настанот го пријавила во полиција, од каде итно презеле мерки за расчистување на случајот. Две од лицата се лишени од слобода и приведени во полициска станица во Кочани, додека по третото лице сѐ уште се трага. По целосно комплетирање и документирање на кривично-правниот настан до обвинителството ќе биде поднесена соодветна пријава. Инаку, станува збор за лица на возраст од 21 до 26 години, кои им се добро познати на полицијата, зашто таму претходно биле и по друг основ.